Градоначалниците повеќе нема да бидат законски заштитени како бели мечки, доколку ја злоупотреба довербата на гласачите ќе бидат казнети. Измените на Законот за локална самоуправа влегува во собраниска процедура и ќе бидат донесени најдосна до средината на идниот месец, што значи ќе стапат на сила пред одржувањето на локалните избори. Истите ќе бидат применливи веднаш штом се изберат новите градоначалници. На овој начин се стега ременот на градоначалниците, кај кои ќе се утврди незаконско работење. За разлика од постојниот закон кој е стар 2 децении, новиот ќе овозможи тие предвреме да бидат отповикани од функцијата доколку постои основ за одговорност, вели министерот за локална самоуправа Перински. Градоначалниците се единствените функционери кои што немаме механизам како да ги отповикаме од кога граѓаните ќе ги изберат. Сметавме дека тоа не е соодветно затоа што сведоци сме на злоупотреба на довербата на гласачите, тоест, да бидам попрецизен, избрани градоначалници не испорачуваат она што го ветиле кон граѓаните. Во таа насока, согласно укажувањата на Венецијанската комисија, ја даваме оваа алатка како механизам во предлог измените на Законот за локална самоуправа. Перински појасни дека референдумски отповик на градоначалниците не ќе може да се иницира во првата и последната година од мандатот, за да не биде протолкувано како политички чин. Тоа е нешто што сакаме да го превенираме, вели Перински. И укажувањата на Венецијанската комисија се да се става оваа алатка на располагање на граѓаните, но да се користи само во исклучителни ситуации. Ресорниот министер уште еднаш информираше дека измените не можат да важат ретроградно, што значи дека не може да биде отповикан нити еден од актуелните градоначалници во овој период од 4 месеци до изборите. Инаку и сега има градоначалници кои се соочуваат со низа кривични пријави, но без судска пресуда тие се недопирливи. Тоа веќе и постои, значи согласно сторено кривично дело, веќе градоначалникот ја губи можноста да биде градоначалник и во постојниот закон. Поентата е да граѓаните, доколку се разочарани од перформансот на градоначалникот, да можат преку референдумски, преку демократски процес да го отповикаат и потоа да следи избор на нов градоначалник. Најактуелен е Струшкиот Рамис Мерко, кој се најде на црната листа на САД за корупција и мешање во судски процеси. Против него во моментов има 8 обвиненија. Инаку од вкупно 30 заведени предмети, од кои најстарите датираат од 2006 година, против Мерко за периодот кога тој ја вршил функцијата градоначалник се воделе 16 предмети, но со измените на кривичниот законник речиси сите застарија. Постапките против Мерко фаќаа прашина во судско-обвинителските фиоки цели 17 години. Сега на 4 месеци пред крајот на неговиот 4ти мандат, дискутабилно е дали тој и покрај бројните кривични пријави ќе спаси глава и нема да излезе со лисици на раце од општинската зграда, туку како е невин градоначалник кој со струга раководеше 16 години.